Се интензивираат разговорите за измени на изборниот законник за воведување една изборна единица. На средбата во собранието на председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов, со координаторот на ВМРО-ДПМН Никола Мицески, како и на ВМРО Народна партија Љупчо Балковски, предложено изборните реформи да се одвиваат во три фази, и тоа за една изборна единица, за рекламите на партиите за време на изборите, како и за уставните измени за намалување на пратениците од 120 на 90. Мицески вели дека сега е добро да почне процедурата за една изборна единица, за која најавува јавна дебата. Овој процес треба да отпочне во насока на демократизација на државата, а гледаме дека се ствара клима за оваа работа и процесов ќе продолжи и во наредниот период. Секако, со отварањето на самата тема, односно со поставувањето на законот на комисија, а потоа и на пленарна седница, ќе има можност за истиот да се разговара, да бидат употребени анализите од компаративното право, кои што ќе дадат размислување дали и колку би требало да биде прагот. И... Блокот партии на албанците во земјава не се согласуваат со една изборна единица. Зашто ДУИ смета дека треба да има три изборни единици, а Алијанса за албанците бара 8, колку што има и регионални економски зони. Павле Трајанов вели дека мнозинството пратеници се за една изборна единица. Досега во изборните циклуси, во шеста изборна единица, освен последните, пратеник се станува со 6500 или 6700, 6700 гласови, а во третата изборна единица, некаде од 9 до 10 000. Значи, секој пратеник треба во парламентот да има иста тежина, иста подршка. Така да сите тие нелогичности и неправилности, ако Македонија биде една изборна единица, тогаш ќе се надминат. Најавивме разговори со ДУИ, со Али Ахмети и со другите представници на другите партии, доколку се подготвени да разговараме. Од СДСМ велат дека ВМРО-ДПМН е лицемерна во своите изјави дека подржуваат една изборна единица, а за себе велат дека го подржуваат предлогот. Кажавме дека сме за една изборна единица и дека треба да разговараме со сите модалитети на таа една изборна единица. Прво, гледате дека и денес има различни ставови. Едни зборуваат за една изборна единица со праг, други без праг. Може да се отвори прашањето за колкав да биде тој праг, дали 2%, 2,5%, дали од запишаните, дали од излезените гласачи. Се отвора прашањето за помалите етнички заедници, односно за гарантираните места на помалите етнички заедници. Затоа викам дека тоа е сложен процес за кој што треба да обезбедиме консензус од сите. Во исто време на седница на собранието на 10 февруари треба да започне процедурата за укинување на пржинската влада. Партиите главно се согласни, а и материјалите за предлог измените на законот за влада се веќе преведени. Во однос на барањето за намалување на бројот на пратениците од 120 на 90, засега се уште е во фаза на првични согледувања на мислењата.